Поголем број муслимански верници од Кочани и соседните општини во саботата присуствуваа на третата традиционална ифтар вечера, што се одржа во дворот на џамијата Дуди Ханум. Капијата од верскиот објект беше широко отворена за сите добронамерни гости, кои беа срдечно дочекани и угостени. Организатор на свечената вечера беше хуманитарната организација Раце за помош од Кочани, чија цел е на верниците да им овозможи достоинствено славење на светиот месец Рамазан, но и ширење на меѓусебно разбирање и толеранција меѓу припадниците на различни религии. На ифтар вечерата присуствуваа и претставници од локалната самоуправа со претседавачот на Советот на општината, а добре дојде на сите присутни им посака претседателот на хуманитарната организација Мухамед Мемедов. Муслиманите кои постаат во овој месец, од пред изгреј сонце до зајде сонце, избегнуваат од јадење, пиење, од интимитивни односи. Ова се еден вид на молитва кон возвишениот Господар и токму за ова хуманитарната организација се ангажира и заедно со партнерите од Скопје, хуманитарната организација Класи на добрина, приредувавме ваква регионална ифтар вечера, да собераат сите муслимани на едно место и го одбележиме овој ифтар. А месецот Рамазан, освен што не е само месец избегнување од јадење, од пиење и од интимни односи, туку е месец на братство и единство, месецот на дарежливост, месецот на милост и така натаму. Така да, јас на сите муслимани им го честитам празникот Рамазан и се молам на возвишениот Аллах џелле шануху во овој свети месец да ги чини, да ги прифати нашите дови. Мемедов додаде дека ифтар вечерата се организира на 10-тиот ден од започнувањето на светиот месец Рамазан, а празнувањето завршува во средината на јуни со празникот Рамазан Бајрам.